Со цел да се спречи пропуштањето на вакцинацијата на училишните деца кои посетуваат образовна настава од второ оделение во општинските основни училишта во Струмица, Здравствениот дом организира вакцинација, односно ревакцинација на децата на дитепер и пертусис. Лекарите од Здравен дом, Службата за здравствена заштита на предучилишни и училишни деца, велат дека присуството на учениците е задолжително со придружба на еден родител. Според протоколите донесени од здравствените власти, ќе мора да се почитуваат и препораките за превенција и заштита од ковид-19, односно носење на маска и заштитна опрема. Вакцинацијата во Основното училиште Видео Подгорец ќе се спроведе од 21 до 28 мај. Во училиштето Сандо Масев од 1 јуни до 4 јуни, додека пак учениците од Основното општинско училиште Никола Вапцаров ќе се вакцинираат, односно ревакцинираат од 8 јуни до 11 јуни во терминот 8 до 11 часот. Лекарите велат дека децата ќе бидат уредно прегледани, но и евидентирани по здравствените вакцинални картони и доколку се испостави дека веќе имаат примено некој од наведените ревакцинации, нема да бидат вакцинирани. Апелираат до родителите за претходен контакт со наставниот кадар за точен термин, односно дата, која паралелка во кој ден ќе се вакцинира.